Искршено е стаклото на рускиот конзулат во Битола кој се наоѓа на плоштадот Магнолија. Очевидци велат дека вчера околу 15 часот и 30 минути револтиран човек, фрлајќи неколку пати со бетонска плоча, го скршил стаклото, а вработена во рускиот конзулат го пријавила случајот во полиција. Вчера врвев околу 15:30 часов во центарот на Битола пред Магнолија. Магнолија, во близина на Рускиот културен центар, едно лице со коцка два пати фрлаше, по го каменоваше излогот на Рускиот културен центар. Од кои причини, не знам. После дојде полиција, го приведе. Колкави штети има? Па беше искршен. Стаклото беше искршено на две места. Се насобра народ. Причината не се знае од кои причини го направи. Лицето. Каква беше атмосферата? Револтиран беше човекот, пијан, насилен, постар, помлад? Веќе беше тогаш приведен, тргнат, а народот се беше така револтиран народот, се чудеа шо е ова. Од секторот за внатрешни работи од Битола информираа дека го откриле сторителот кој се товари за кривично дело оштетување на туѓи предмети. Станува збор за 68-годишен битолчанец кој ќе се гони по приватна тужба. Лицето било приведено, а по извршениот службен разговор е ослободено. Во разговорот со службените лица, лицето изјавило дека било револтирано од лични случувања кои не се поврзани со рускиот конзулат. Со оглед на тоа дека делото се води по приватна тужба, секторот за внатрешни работи од Битола контактирале со претставници од рускиот конзулат, при што ги известиле за идентитетот на лицето, како од конзулатот би можеле да преземаат понатамошни дејствија.